Денес го славиме празникот на Светиот Архангел Михаил и на останатите небесни сили. Но кои се останатите небесни сили и како действуваат, ние луѓето не можеме да ги видиме и не можеме со нив да имаме заедница ако не ги имаме преку молитва. Тие се невидливи за нас. Значи, постои, браќи и сестри, еден свет кој е невидлив покрај Господ, кој е невидлив за нас, а постана видлив во неговиот син. Тој е истовремено и невидлив, но невидливи се и небесните сили. Ние не можеме да ги видиме, иако веројатно црквава наша е полна со небесни сили. Секој од нас го носи ангелот чувар каде и да оди. А покрај тоа денес ми е празник на небесните сили. И затоа за очекување црквата да е полна со небесните сили. Меѓутоа, нашето око не е приспособено да ги види и да ги гледа. Затоа што имаме друг начин на постоење. Сега нема да наблегувам многу во наука, каква фреквенција носат тие, до која фреквенција може да гледа нашето око, но битното е дека нашата вера е вера во постоењето на небесните сили. Не се тие свет кој е надвор од овој свет, затоа што Господ состава еден свет на ангели и на луѓе. И го создава тој свет и во кој ние живееме. Никој не може да рече дека само едно место имаат ангелите на постоење, особено денес, после откритијата на квантната механика, каде што се знае дека една честичка, која скоро да нема маса, може да биде присутна и на друго место. Ако може една четичка да биде присутна, може да биде и цел облик, како што е ангелите кои се безтелесни. Значи да бидат на две места истовремено и додека не откриеме на кое место сме, тие може да бидат и на едното и на другото место. Тоа денес ни го кажува науката за честичките кои немаат маса. А ние не сме создадени од многу такви честички, милиарди такви честички кои имаат маса. И затоа што се многу, не за друго. Тие пак имаат многу минимална маса, ама кога ќе се соберат милиарди имаат маса. И таа маса ја носиме ние, видливите битија, што се гледаме во овој свет. Ама ангелите се со друг начин на постоење. И затоа треба секогаш да бидеме отворени за друг свет. Условно речено, иако е, како што рековме претходно, истиот свет, создаден од Бога. Ништо не е поразличен тој свет од оној свет кога Господ рече нека биде. Во тој разноврсен свет имате мноштво на начини на постоење. Еден од нив е овој ангелскиот начин на постоење. Дека јас зборував на кој начин честичките се собираат
и може да не се гледаат, тоа не значи дека сум го открил и сум ви го кажал начинот на постоењето на бестелесните сили. Ние не го знаеме дури начинот на постоење наш, на луѓето кои се гледаме, кои се допираме, кои можеме да се испитуваме на различни начини, а не начинот на постоење на бестелесните сили. Но денес науката стигнува до некаде да определи како материјата може да постои и ја нарекува таа наука квантна механика. Како може да постои, значи, на две места истата честичка. Затоа што скоро да нема маса, затоа и велиме за небесните сили, и тие скоро да немаат маса. Тие се толку истенчени во масата, во тежината, значи што можат да лепдат во просторот, да бидат полесни од воздухот, со други зборови. Ова е важно за небесните сили кои ни ги праќа Господ од нашето крштение да бидат со нас. Она што ние не го гледаме, она за кое ние немаме сили да го извршиме, тоа Господ им го дава како начин на постоење на ангелите и ние добиваме ангел чувар да не чува, да не пази во сите дни на овој живот. Затоа што ние сами не можеме да се допазиме. Имаме толку непознаници. Тие најчесто доаѓаат заради гревот наш, а гревот наш не е грев затоа што морално нешто грешиме, туку и самото незнаење е грев. Кој не тера да не знаеме? Зошто не учиме? Зошто не сакаме од Бога да примиме знаење? Така уште Адам, нашиот праотец, бил истеран од рајот. Зашто не сакал да учи од Бога? Тој рекол, јас ќе учам од дрвото на животот, ќе учам од, не знам, како подоцна книги почна да се печатат. Од нив ќе учиме, шо име од Бога да учиме? Ема затоа сме на ова дереже, затоа сме во грев. А ангелите, небесните сили, значи учат од Бога, примаат се од Бога. Господи, кажи ми како да направам ајвар. Лесно ќе речи некој, ќе одам кај комшивката, ќе направам ајвар. Ама не е срамота да го прашаме Бога, зашто Бог е извор за се. Затоа, браќа и сестри, секојаш треба да имаме една ширина, да ги примаме небесните сили на начин на кој тие действуваат во овој свет. А тие како ќе знаеме како? Не можеме да чекаме од науката да ни открива. Открива понешто науката. Ама Господ се ни открива. Ако го прашаме, а треба да сме близко секако, и тој ќе оцени дали да ни открие одредена вистина. Токму нам или на нашиот ближен, дали ќе ни открие некоја вистина која постои во овој свет, а важна е за нашето постоење. Ете, затоа е многу важно со вера да ги примаме работите. Штом со вера ги примаме, затоа што Господ не ги открил, тогаш немаме пречки во нашиот живот со Бога. Ние може да имаме сомнежи, како луѓе доаѓаат сомнежи, меѓутоа учиме и да се бориме против тие сомнежи. Тоа е важно за луѓето кои се во црква и кои сакаат да живеат црковен живот, да имаат ширина, да комуницираат со Бога непрестано.
Тоа е молитвата. Молитвата не е да застанеш да прочиташ вечерни, утрени молитви, ами тие се за да не воспитаат како непрестано да бидеме со Бога, да го прашуваме Бога, да добиваме одговори од Бога. Дали Господ ќе оцени во одредено време дека треба да ни ги испрати овие бестелесни сили и тие да ни дадат одговор, тоа е веќе негова работа, затоа што тој знае што е најдобро за нас. Ама важно, поважно од се, да имаме доверба. Господ ќе ни даде во најдобро време тоа што е најдобро за нас. Затоа, браќи и сестри, нека милоста Божја преку овие бестелесни сили доаѓа до нас. Нека не чува Господ преку овие бестелесни сили, како што не чува, нека не храни и нека ни даде спасение во конечниот час на нашиот живот.